актуелнината сезона, верувам дека ќе бидат и ова, верувам дека ви се допадна прилогот, а ние ќе слушнеме сега и стручно мислење околу цветните круни. Веронија, што мислиш, дали оваа година ќе бидат исто толку актуелни колку и лани цветните круни? Мислам дека се едно од најпосакуваните нешта, многу едноставно е, значи, да кажам, нивното носење, изборот на самите цветови, значи може да се направи во многу комбинации. Па би кажала дека не е уопште на одмет да се направат од природни цветови. Нешто кое што на вистина се... Ке додржат ли за цел ден за венчата? Ке додржат, да. Постојат веќе шеми со многу сити мали ампули со водичка. Доколку сакат, значи нема да биде само за тој ден, него на вистина остануваат повеќе денови. Ми се допаѓа тоа што и го прифаќаат, затоа што може да се комбинира, значи не мора да биде тоа само од вештачко цвеќе, значи може природно, може се додадат и други бои, може да бидат и само понекој пат само одредено, например, одредени само цветови, така да го прифаќаат, да, и сметам дека дори колку повеќе цветови, дека толку поубаво ќе изгледа. Така, минатата пролет, летото, па дури и есента, беа доста забележувани по девојките на улицата. А и она што сакам да те прашам е колку невестите ги користеа. Верувам дека зимскиот период, зимските венчавки ги исклучија. Тие абсолютно не се одвестуваа со времето, меѓутоа еве веќе почнува пролет, иако надвор не баш изгледа така, ама почнуваме да носиме цветни разиграни бои. Дали ќе бидат актуелни и колку лани беа актуелни кај невестите? Дали невестите ги сака? Се работеше, значи, не толку ситни цветови. Значи, имало периоди каде што се става, во зависност сепак од фризурата, значи, се додаваа многу ситни цветови, кои што одеа низ целата коса, значи, низ целата аура од фризурата. За разлика од тоа што не дека во периодот од прошлата година, повеќе се идеше, значи, на 2-3 поголеми цветови. Значи, не толку ситни и не во обитна круна. Така, е тоа се ние многу поубаво го раскажавме минатата емисија, па оние кои ја пропуштија може да ја погледнат веќе на YouTube. Овој пат збориме за рустикална венчавка, како што ти најавив, ти веќе ја изработи фризурата, ја направиш минката, па да ја прокоментираме накратко која беше инспирацијата и накратко да ни раскажеш што представи. Прво, бев навистина среќна што ова девојка навистина има боја на косата која што е соодветна, да кажеме, значи нај како да се изразам, значи коса на која што може навистина да покажеш и да се приметат, и да се примети формите. Сето тоа. Е сега инспирирана. Тоа значи дека на посветла коса одговараат ваков тип на фризури или на потемна, затоа што девојката имаше некоја меѓу боја на коса. Прекрашувањето, значи на самото влакно, значи самиот одсјај на потемна и на многу посветла коса, навистина е потребно да се има, значи, добро светло. Ова медиум, значи средина на боја на коса го прифаќа. Она што пак сега јас искрено да кажам ја добив како инспирација и да малце направам нешто што е необично, онака како што и природата знае некои работи, значи да ни ги направи да ни се е необични. Самиот момент, значи на горниот дел се гледа дека е направено во вид на, да кажам, на лозовите, значи, дрва, така како што знаат да се одмотаат, со тоа што завршница, значи, за да даде малце израз на самата фризура, на должината на косата, по долниот дел го заврши така малце по бушавко, значи, да изгледа многу по-природно. Е, сега што се однесува, значи, до шминката, работат со по-природни бои, но тука така, се обврзував на некој начин, затоа што не сакав да отстапувам со бои кои што би биле неприродни, сметам неприродни за шминка или додавани, за да работам, значи, со еден посмирен мейкап.
така, се е во склад со природата, токму како што одговара на оваа тема. Јас многу те благодарам за одвоеното време и за предлогот за шминка и фризура. А ние во продолжение ќе видиме како треба да изгледа една комплетна венчавка во рустикален стил, доколку не знаевте што значи ова. Од венчаница до покани, до се како треба да изгледа, гледате во продолжение. Јас ти благодарам уште еднаш, се гледаме наредна недела. Се гледаме.